Денеска започна асфалтирањето на три улици во населбата Сењак. Нов асфалт добија улиците Митко Недев, Анте Банина и Ванчо Китанов. Реконструкцијата на овие три улици чини околу 2 милиони денари. Од овде се селиме со механизацијата за асфалтирање на пристапен пат на игралиштото во Суитлак, а од таму ќе одиме во населбата Железничка, каде што исто така имаме 4 улици за асфалтирање. Денеска се асфалтираат 4500 квадрати со вредност, вкупна вредност од 2 милиона денари, а изведувач на работите е Колетранс инженеринг од Штип. Граѓаните задоволни од денешното асфалтирање, сепак велат, треба да се завршат уште многу инфраструктурни зафати за да се подобри животот на жителите во населбата Сењак. Ни еден тротуар не е направен. Ако може да се направи некој тротуар, да може жените со колички и децата си возат по тротуарите, а не по улицата. Оздола патечка да направат. Канализацијата да тече по долот. Ние сме слепа улица, што ни асфалтират, ни прават ништо. Ние сме урбанизиран крај, 25 години, 30 ние нема долна улица. Од општината најавија дека со асфалтирање ќе се продолжи и викендов, но асфалт ќе добие улицата Борис Кидрич, а улицата ќе биде затворена за сообраќај.